И делчевчани со своји возила ќе се најдат на патеката на утрешниот интернационален рели крос со теренски возила Делчево 2012. Имено автоклубот Джип Рели од Скопје и автомото друштвото од Гостивар во соработка со општина Делчево, а по повод прославата 100 настани за 100 години град, утре со почеток во 12 часот ќе се одржи 33-тиот рели крос на теренски возила во Делчево, во кој освен надпреварувачи од Србија, Албанија, Грција, Бугарија, Австрија и Швајцарија, ќе се надпреваруваат и делчевчани со најмалку 3 возила. Во смисол на овие сите подготовки што се прават во Делчево, автомото клубот Джип Рели Спорт во Скопје и автомото друштвото од Гостивар во соработка со нормално со општината Делчево, на која најдовме значи голем интерес за одржување на вакви манифестации и го предложиме во соработка со градоначалникот да се одржи овој 33-ти рели крос со теренски возила во Делчево. Значи, домаќинот е Општина Делчево, стазата е направена по сите правила и прописи за рели крос со теренски возила на Меѓународната федерација на ФИА. Моментално имаме пријавено 25 возила од неколку соседни држави, од Србија, Албанија, Грција, Бугарија и мал се подалеку Австрија и Швајцарија по едно возило. Значи, стазата се наоѓа на Новоградскиот пазар во Делчево, да речем, малтене во центарот на Делчево, ќе биде многу интересна. Ова е еден дел од сите овие надпреварувања што автомото клубот ги спроведува низ оваа република, низ нашава република. Наравно, тука ќе можат граѓаните да ги видат неколку од најдобрите возила што воопшто постојат во рели спортот и теренците. Тоа ќе бидат Мерцедес, Тојота, Нисан и така натаму. Другите и неизбезната наша Лада Нива. Значи, со почетокот во 12 часот во сабота се одвива овој надпревар. Ги покануваме сите љубители на автомобилизмот да повелат од на оваа патека, да посматраат трката, која мислам дека стварно ќе пружи една многу интересна работа. Стазата е посебно припремена, тоа ќе видите, не сакам сега да зборам, ќе видите на крајот на преводот кој ќе се видат снимките како е тоа изготвено. Сакам да напоменам дека едната класа ќе ја сочинуваат возила од Делчево, значи најмалку 3 возила кои се пријават и сметам дека во тој дел ќе бидат доста, ако им е прв пат, ќе бидат значи блиску до останатите победници на овој надпревари. Значи им пожелувам секако успех и сите ние заедно. Сакам да се заблагодарам на општината Делчево што го прифати овој настан да го направиме, на генералниот покровител Тојота од Скопје, како и останатите Сковин, Тинекс, Горска вода, Спортско радио 90,3 и Осигурителна полиса. Значи повелете во сабота во 12 часот да го проследите овој многу интересен надпревар за наши услови. Возилата ќе бидат поделени во 6 класи, така да секој има можност од самите надпреварувачи да се истакне и да се докаже со своето вози. Благодарам. Веднаш по надпреварот помеѓу женскиот кошаркарски клуб Клубски и Црвена Звезда во 20 часот во хотел Македонија ќе бидат прогласени и победниците на интернационалниот рели крос со теренски возила, пошто пак љубителите на рок музиката ќе имаат можност да бидат дел од рок концертот Делчево под звездите, што ќе се одржи на летната сцена пред спомен домот Асном, а во кој ќе учествуваат рок составот од Делчево Верка, Стил Темпал од Скопје, како и Македон и Разор, Никола Тренчевски со својот бенд и Марија Танасовска вокална солистка. Во недела пак со почеток во 13 часот во спортската сала на Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо ќе се одржи турнир во пинг-понг во организација на Советот на Општина Делчево. На 7 септември Општина Делчево слави еден голем јубилеј, 100 години откако е прогласен за град, односно во градска управа. Од 1912, значи до 2012, се полнат 100 години. По тој повод, градоначалникот на Општина Делчево, господинот Горан Малешевски и Општинската управа, заедно со комисиите кои што беа формирани, одлучи овој настан да биде одбележан посвечено за разлика од предходните години и одлучивме да направиме неколку меѓународни настани и локални настани, каде што ќе бидат вклучени сите локални групи и уметници.
По повод големата прослава, Општина Делчево ве повикува и утре и во недела да бидете дел од манифестацијата 100 настани за 100 години град.